Советот за развој на Источниот Балкански регион на 29-та седница одржана на ден 10 мај 2012 година во општина Пробиштип донесе одлука за имплементација на регионален проект заштита на населението во Источниот Балкански регион од заразни болести преку дезинфекција на возрасни комарци. Согласно наведената одлука е склучен договор за реализација и финансирање на регионален проект заштита на населението во Источниот Балкански регион од заразни болести преку дезинфекција на возрасни комарци, чии подписници се Центарот за развој на Источниот Балкански регион, од една страна како носител на проектот, и се општините Берово, Виница, Кочани, Македонска Каменица, Пехчево, Пробиштип, Штип и Зрновци. Од друга страна како крајни корисници на проектот. Заради имплементацијата на проектот, Центарот за развој на Источниот Балкански регион објави оглас за барање за прибивање на понуди за доделување на договор за јавна набавка за терестична апликација на средства за уништување на возрасни комарци. Според програмата ќе бидат третирани вкупно 1410 хектари, од кои во првото, второто и третото прскање со по 470 хектари. Третирањето на комарците ќе биде во општините Кочани, Виница, Македонска Каменица, Пехчево, Берово, Пробиштип, Штип и Зрновци и ќе зафаќа простор од 118 километри. Најголеми површини на кои ќе се третираат комарците се оние во Кочани и Штип по 120 хектари, во Македонска Каменица и Виница на површина од по 80 хектари, во Пробиштип на 40 хектари и во Пехчево, Берово и Зрновци од површина